сите јас сум Луки Динаска. Снимаме ново видео, значи сега сум надвор, сега сум во Дојран. Значи, Динаска снимаме ново видео каде што кршиме овој тука маус, значи овој. Тој ми беше омилен, но за жал веќе не работи. Така да, ако сакате да видите што ќе му се направам на овој маус, останете до крајот на клипот. Значи, еве, прво ќе правиме, ќе го чукаме со овој чук, значи три пати вака и еднаш вака, така да може да видиме што ќе се случи. Сега вака. Отиде еден дел. Значи, добро. Сега ќе земеме шрафтигер. И сега тука ќе пробаме да го избушиме. Еве тука ќе оставиме. Сега ќе земеме да го чукнеме два пати. Добро. Чукна. Значи тука нема ништо. Цел е здрав. Ова испадна, тука има дупче. Еве тука можете да видите што сум направил. Така да добро, сега ќе оди, сега ќе го фрламе од спратот, од вториот, така да кажам. Така да сега ќе одиме со камерата долу да видите се. Значи сега не успев, сега ќе пробам појако, така да се видиме пак. Ајде. Значи еве сега, еве колку остана од него, значи кома е целиот жив. Така да сега ќе го здрониме онака баш јако. Оу. Значи овој маус не беше во функција. А сега здрован, буквално здрован. Така да, тоа остана од маса, тоа прешла сега. Значи, видовте што се случи со маусот, значи тој не работи, тој не беше во функција, да не велат некој зашто го кршиш маусот за джаве. Значи, тој не работи, сега имам нов, подобар. Така да, тоа беше тоа за ово видео, ви благодарам што гледавте, се гледаме во наредно, лайк, шер, сабскрајб. Peace.